вечер, почитувани гледачи, ново понеделничко издание на дебатните 24 анализа. Во парламентот веќе започнува на политичка битка околу изборниот законник, предлози за намалување на број на пратеници. ВМРО ДПМН доцна вечерва ги објави новите имиња што влегуваат старонови имиња во партиските органи. Може би ова би било очекувана политичка тема вака понеделнички, но се одлучив за една поинаква. Од утре на сила останува мерката за замрзнување на цената на одредени основни, но и неосновни прехранбени производи во земјава. Оваа мерка, ако не прашате нас граѓаните, нели е добре дојдена. Цел февруари ќе имаме гаранција за шекерот, брашното, млекото, месото, месните производи. Но што вели на сето ова бизнисот и како власта ја оправдува овој потек, реакции веќе имаш уште пред да се продолжи мерката. Вечерва со Обидов и би кажала успеав да екипирам едно поинакво друштво во 24 анализа. Бизнисмени од најзасегнатите, би рекла, сектори, со кои до сега може би и не сме имале можност или не сме ги поканиле да разговараме. Во студиото вечерва мои соговорници се, ке започнам очекувано од дамата, Билјана Додевска, Министерство за економија, државен секретар за меѓународна трговија. Така? Добро вечер. Советник, се извинувам. Добро вечер за вас. Благодарам, добро вечер на поканата. Румен Смилевски, сум ве запишала бизнисмен, но и председател на управен одбор на Велешка Маслодајна или член на управен одбор Велешка? Значи овака, јас сум Румен Смилевски, директор на моја собствена фирма Малина, Велес, која постои 32 години, а моментално извршувам точно функција и председател на бордот на директори на фабриката за масло Кристал од Велес. Да ве прашав, бидејќи маслото е најона често споменуван производ, па затоа и сакав и така да ве најавам. Гоце Трајчев, групација за производство на месо, во едно прв човек на Миг Свети Николе. Добро вечер за вас. Добро вечер, благодарам за поканата. Да, управител во Миг Свети Николе и председател на групација на месопреработувачи во Стопанската комора на Македонија. Ви благодарам. И Горан Малишиќ, групација на мелничко-пекарска индустрија Агроглобал Трейд Скопје. И вие. Добро потенцирам вечер. Благодарам за поканата. Јас сум, значи, председател на мелничко-пекарската групација при Стопанската комора и собственик, нели, и управител на Агроглобал Трейд. Ги потенцирам и делот од приватниот бизнис за да потенцирам дека практично доаѓате вистински од реалниот сектор и секојдневно се соочувате со проблемите. Да. Ајде, Додевска, оправданоста од 1 февруар продолжува на сила истата мерка во истиот формат за истите производи и со кое образложение? Благодарам уште еднаш на поканата. Точно е така, значи се разбира оправданоста врз основа на нашите анализи во Министерството за економија што ги правиме во континуитет. Пред да предложиме на владата за продолжување на оваа иста мерка, односно одлука со 10 прехранбени продукти, за кои цените ги замрзнавме, заклучно со 28 февруари оваа година, анализата се базираше на неколку фактори. Една од тие е оправданоста на цената во досегашната примена од двата месеци наназад, за кои што применуваше мерката, потоа можноста да не дојде до нови ценовни шокови на пазарот, потрошувачката моќ на граѓаните врзано со нивните месечни примања и колку тие средства се одвојуваат за токму за овие 10 производи. Бидејќи знаеме дека тие 10 производи се основните прехранбени продукти, есенцијални производи кои што потрошувачите секојдневно ги конзумираат, ги набавуваат се на нивните трпези. И ценевме дека продолжувањето на мерката може само да вроди со дополнителен резултат од аспект на заштита на нивната потрошувачка моќ. Тоа се покажува и со последните податоци на индексот за мерењето на трошоците на живот на граѓаните, каде што токму замрзнувањето на цената на овие десетина производи има значена улога во облажувањето на растот на трошоците на животот на целокупната прехранбена индустрија, односно прехранбениот сектор. И токму последните податоци се покажуваат дека индексот на трошоците на живот е облажено, зголемен за 0,6%. Значи, сепак се успеа да се амортизира со оваа мерка одредено инфлаторно придвижување.
Тоа е од аспект очекувано на граѓаните, да се заштити стандардот, но еве дојде време да го прашаме и бизнисот каков товар сега ќе носи со уште еден месец. Мене вака, ако ме прашате, може би не е ништо страшно, уште месец дена, да издржите, да издржиме сите. Но реално каква е состојбата еве по индустрија? Литар кристал сега е 90 и колку денари? 95-6 денари сигурно. Тука некде во мојата продаја, да. Значи, овака, првен благодарам на поканата. Пред се вие кога ме прашавте каков удар ќе имаме ние, стопанството, јас би рекол каков удар ќе има потрошувачката, потрошувачите. Како мерка, јас како потрошувач ја оправдувам, бидејќи и ние сме потрошувачи, сакаме да биде се поевтино. Но трендот на берзите е друг. Факт е дека Македонија е зависна земја од увоз на суровини, и тоа многу зависна. Ние, како да кажам, од секторот малина во трговија, сме едни од поголемите дистрибутери на шекер во државата. Имаме количина и сретни сме што сега берзата не е толку висока и ни даваат како мала држава и како симпатично е мојата матична фирма што работам од Австрија, ни даде некоја количина шекер што имаме ние за овој месец. Јас се надевам дека цената може и да падне после. Но гледајќи како расте цената на нафтата, се плаша, бидејќи они одат тука негде. Ако расте цената на нафтата, растат... Се следат. Следат, да. Во тој дел, значи, ние имаме, не е стравување, ке се издржи. Во делот на, ме прашате за Благо Ѓорев, ние пред емисијата малку поразговаравме со моите пријатели за цената на струјата, што Благо Ѓорев все уште има договор до мај месец и не е засегнат во тој дел. Сировината има обезбедено во дел и не е проблем. Но ако има трендови на пораз, бидејќи ние немаме сончоглед за цела година за преработка и увезуваме, тогаш ќе имаме проблем. Добро, тоа се првични оценки, имам прашање, уште е крај. Да, благодарам. Благодарам уште еднашка. Па јас би почнал какви се очекувањата. Ние уште пред 5-6 месеци од половината на минатата година укажувавме за овие состои. Укажувавме во најразличните комуникации со надлежните и со Министерството за економија и за жал тогаш бевме критикувани дека неосновано ја подгрема, даваме неосновани податоци и ствараме паника за инфлаторни ефекти. А кај што ние најавувавме дека 30 до 40% ќе следи неминовно покачување. Ова не е наш проблем. Ова е проблем на цел свет. Така да единствено ние што предвидовме порано од другите дека ќе следи такво нешто. На последната средба, да речам, во 10-ти месец, октомври минатата година, мене ме чуди и предходно зошто се тргна во примена на оваа мерка на замрзнување, бидејќи во сите разговори на ниво на Стопанска комора со надлежните институции, ни беше кажано дека таква мерка не се планира воопшто, за да после тоа бидеме затекнати и изненадени дека се применува. Ситуацијата е многу сериозна, особено со цената на струјата, меѓутоа цената на струјата не е единствена. Цената на репроматеријалите е исто така каде 15, каде 20% порасната. Значи сега, еве, од поглед на местната индустрија за лимената конзерва, цените се исто така за 2 до 3 пати покачени. По такви услови, ние имаме социјален мир, но до кога? До кога државата е спремна тој мир да го одржи? Бидејќи фирмите не беа спремни ни за 2 до 3 месеци. Може би и ќе издржат 2 до 3 месеци. Ама не сум сигурен дека ќе издржат повеќе од 5-6 месеци. Пак ќе речам, тоа не е наш проблем. Тоа е проблем на цел свет и на
а и на нашето обкружување, меѓутоа различно се справуваме. Ние сега имаме замрзнување на цените на неколку прехрамбени производи, ама под сувоместнати производи, замрзнување на цени, се подразбира асортиман од над 200 или 300 производи. Не ме фаќате за збор во малопродажба. Тоа е се замрзнато. За разлика, например, од другите соседни земји, каде точно е лоцирано што се замрзнува и зошто се замрзнува. Кај нас се е замрзнато во поглед на цените, меѓутоа нити имаме подршка за цената на струјата, нити имаме подршка за цената на нафтата и така натаму. Да. Ситуацијата е сериозна, да, од аспект на потрошувач се согласувам, но до кога ние државата ќе биде мокна, тој мир да го одржува. Да. Ве замолувам, Дудевска, за коментар, ама прво сакам да отстапам простори на Малишич. Повелете. Па, јас како представник и нели стопанственик во Мелничко-пекарската групација, ние се соочивме со овој проблем, како што напомена колегата. Ние ја предупредивме владата уште во октомври месец дека ќе дојат до вакви пореметувања на пазарот, нели, ја известивме владата дека суровините основни се зголемија за 70% и дека се очекува тогаш почнува и овие фирми во снабдувачи на електрична енергија да пропаѓаат, да ги раскинуваат договорите, дека се соочуваме со проблеми на зголемување неколку кратно на електричната енергија и дека се тоа ќе допринесе до зголемување на цените и баравме некој диалог со владата да изнајдеме некое решение, нели, и ние сме општествено одговорни како нели компанија, како индустрија, еве да се замрзне цената на одреден период, но со помош на владата, зашто ни една индустрија не може да го издржи тој удар. Кога велите со помош на владата, како, во која смисла? Така, значи, пошто има примери во окружувањето, како што е на пример во Србија, тоа не нели најблизок сосед, таму владата донесе мерки, таму ја замрзна цената на електричната енергија за компаниите на 0,52 центи, мислам по како 52 евра по мегават час и им обезбеди на пекарите нивни, како што кажа колегата мој, значи еден леб како социјална категорија, збориме во контекст на лебот, кај што ќе се замрзне цената, со што би го, нели, би го релативизирале проблемот на зголемувањето на цените, но за возврат на тоа, на пекарската индустрија во Србија им обезбеди брашно со цена пониска, 30% пониска цена во моментот. Значи, државата им овозможи, значи, донесе мерка на замрзнување на цената, но им даде на индустријата простор и им даде можност да може тоа да го издржат. И таа мерка се уште трае во Србија. Додека кај нас се донесе мерката еднострано. Ние очекувавме разговори да изнајдеме решенија, пошто и беше побарано од владата, од наша страна, значи ние као представници на стопанската комора во секоја индустрија, беше побарано да изнајдеме некоја солуција и да дадеме решенија. Ние доставивме, од тоа не добивме ништо, добивме само забрана на цените. Во ред, значи како што спомнав, како општествено одговорни, ние сме да се замрзне, значи цената еве да се помогне како потрошувачи да нема голем удар, но тука има една и како да кажам, и несоодветна, се замрзнуваат само 10, значи производи кои се како нели од основна вредност на нели на граѓаните, но во случајот се качува електричната енергија, се качуваат и другите трошоци кои се исто основна вредност на граѓаните. Ние викаме да лебот треба да биде замрзнат, да шекерот и зејтинот, да електричната енергија не. Дали ние мора да живееме од негде? Сега, значи тука има како да кажам, несоодветна дволична, како да се изразам, како дволичен однос спрема целата индустрија. Према индустрија, да, значи, према политиката. Кај нас се качуваат суровините, се качува електричната енергија за неколку пати, збориме за двократно, трократно. Во меѓувреме информиравме владата и Министерството за економија дека очекуваме голем проблем со зголемување на природниот газ, кој нели нашата индустрија го користи највеќе за производство на. Што и се случи. Дале, оди се случи, тој се покачи над 205 околу до 250%. И тие се огромни трошоци на компаниите кои не можат да ги издржат. Ние не збориме за трошоци се зголемиле месец со 50 000 евра, па еден другиот месец ќе ги нивелираме. Ние збориме за трошоци над 200-300 000 евра зголемени месечно. Добро. Дудевска. Да, ова можам да кажам дека всушност овде станува збор за една трговска мерка која што според трговската логика и трговската пракса
може да биде краткорочна мерка, која што ќе подржи одредена ситуација за одредена намена. Кога велиме краткорочна, на кој период се мисли, например, 3 месеци, 2 месеци, 6 месеци, колку би можела максимално оваа мерка да биде во продолжение? Според правилата на Светска трговска организација, каде што сме ние членка, и од тој аспект не можеме да се мериме со состојбата што се случува во Србија, бидејќи тие не се членка на таа организација. Конкретни термини, односно конкретен термин значи, за спроведување на една ваква мерка, не е одредена, меѓутоа, правилото кажува да биде што пократко. Значи, тоа зависи од самата ситуација, од самата состојба во државата. Сега јас ќе ви го посочам тоа со пример како другите земји го решаваат, кој што исто така се членки на Европската унија, се членки на Светската трговска организација. Бидејќи ние знаеме дека ваквата мерка треба да одржи и понудата и побарувачката на една рамна линија. Кога таа линија ќе почне да паѓа на едната страна, значи да се искривува, тогаш де факто имаме проблем, значи во целата таа ситуација. Овдека се уште ја имаме таа рамна линија и затоа ние одлучивме да продолжиме исто мерката, значи понудата, она што се сервира на пазарот и она куповната моќ на граѓаните што сега можат да се дозволат во врз основа на и овие формирани цени, е дека се што ќе се понуди, ќе може да се купи од страна на граѓаните. Доколку и понатака продолжи да се понуди, и покрај тоа и државата и да ги субвенционира компаниите, ако куповната моќ на граѓаните паѓа, значи, не сме го постигнале ефектот. Ова што се зборува со енергетската криза, значи засегнате цел свет, дури и ФАО, Организацијата за храна на Обединети нации, постојано објавуваат податоци како во побрз континуитет растат цените во однос на тоа што било претходно пред да настане ова енергетска криза. И три факти се зимаат во предвид, дека земите кажуваат дека се зависни од увоз на суровина. Земите кажуваат дека нивните компании бараат поголеми подршки во енергетските ресурси, но и понатака земите цена дека треба да се земе страната на она што се вели куповната моќ да биде издржана за да може граѓанинот, нели, да биде сит што се вели. Еве на пример од утре Унгарија воведува ваква мерка како што имаме ние. По истиот концепт како Македонија што ја спроведе од пред 2 месеци, со тоа што мерката ќе важи за 7 производи, ќе важи за период од 3 месеци, значи од старт одредуваа да биде во период од 3 месеци, значи од утре важи, и цената која што ќе важи ќе биде замрзната е на нивото на цената што се применувала во средината на октомври минатата година. Уште порано од она што ние го имаме сега. Значи, сите овие факти ги анализираме, се консултираме со соседните земји, нели? Анализите наши покажуваат дека мерката во однос на замрзнувањето на цените треба да биде поддржана, се во цел на интерес на потрошувачот. Бидејќи тој ја има она што се вели моќ да каже сега ќе одам во продавница и ќе го купам тој производ, не? Доколку ја нема таа моќ, не може тоа да го направи. Значи, додеска вие во моментов, дали може да заклучам дека сепак вашите анализи укажуваат на тоа дека домашниот бизнис, со оглед на понудата што ја дава производството на пазарот, се уште може да се носи со сегашната ситуација? Точно. И може да се носи во следните 2 месеци. Од сега нашите анализи тоа што го покажуваат, меѓутоа ние не одиме подалеку од тоа што велиме дека февруари треба да биде месецот во кој што цените треба да бидат замрзнати. Да. Коментар, ајде од бизнисот така. Па, мислам, ако е таква анализа, да како што нели го анализира Министерството за економија и владата, и дека нели можеме да издржиме, најверојатно и цената на електричната енергија треба да се стави таму. А таму таа се качи, нели? Зашто таа анализа не важи за цената на електричната енергија? Зашто не важи за гасот? Значи, ние ја предупредувавме од септември дека се случуваат овие работи. Ние можевме во диалог со владата, ние не баравме субвенции да се изнајде решение. Ќе ги снабдувачите на електрична енергија ќе обезбедеа количини на електрична енергија по поевтина нели цена, ние ќе влеземе во кредити по банките, ќе обезбедевме средства, ќе се договаравме заедно со владата, истото и за гасот. Проблемот со гасот е од септември месец. И ние го дочекавме во јануари, на 1 јануари со цена 220% или 250% поскапа. Значи, можеше да се изнајдат и да се превенираат проблемите.
Што сега, јас ние пак ќе ве пак ќе напоменам, ние како општествени одговорна индустрија ние сакаме да биде замрзната цената, нема на штета на народот, но можеше да се изнајде да не биде на штета на компаниите кои со ова темпо на трошоци може да замрат. Не, ајде. Ако замрат, нема да има пласиран производ на пазарот. Сигурно, да. Да, се согласувам. Може да се носи индустријата, може би покажуваат пресметките така. Меѓутоа, до кога и на кој начин, на чиј товар? Да, може да се носи. Ама ние, наместо да купиме нова машина за развој, за ново пакување, за нови иновативни, тој износ сега го плаќаме за сметката на струја. И тоа машина, како што рекоа колегите, со значаен износ за компанијата. Значи, ние во рокот 3 месеци би можеле да купиме 3 нови машини, со кои што не само на домашниот, можеме да излеземе и на околниот, па и на европскиот пазар, а ние сега ќе ги даваме за струја. Да, може да се носи, ама на кој товар? Тоа е на товар на компаниите. А поднесувајќи го тој товар компаниите, рачунете дека вработените наши ќе дојдат во ситуација да останат без работа. Е сега цената, не знам каква ќе биде, какви се согледувањата, меѓутоа таа е насоката. Моментално МИК Свети Николе вработува 400 луѓе, на 400 вработени, тоа се директни вработувања, меѓутоа во соработка, не ги спомнавме фармерите, јас би сакал, и они имаат огромен притисок, бидејќи цената на сточната храна е огромно, исто зголемена. И ние сме во еден круг, може би не делуваме така, и меѓутоа сме поврзани и фармерите. А фармерите вршат притисок и тие, например, за откупната цена за нешто да се корегира? Па врше притисок. Сега разликата е во видот на месото, тука е малку по-специфична, по-комплексна ситуацијата. Инаку, еве да одговорам, да, понудата и побарувачката е еднаква во моментов, меѓутоа, неколку од големите увозници на јунешко месо, бидејќи ние сме за јунешко месо сме скоро 90% зависни, мислам дека веќе имаат и барање доставено до Министерство за економија, веќе двајца од најголемите увозници веќе 2 недели не вршат увоз. Што значи тоа за пазарот? Па тоа е тоа носење, они се носеле до некаде, е сега викаат подобро е да не работиме отколку да работиме со загуби. Отколку да создаваме загуби. И ние, значи, порано во нашите малопродажни објекти не дозволувавме да има недостиг на јунешко месо. Сега сме во ситуација да размислуваме, него доаѓаме да го губиме континуитетот редовно да има месо. Зошто? Затоа што во моментот кога дојде сметката за струја, новата сметка за струја, автоматски требаше да има линеарно зголемување на целиот асортимент. Она што сега општините го чувствуваат, нели, како проблем со сметките за струја, ние го почувствувавме малку порано. Од лиценцирана компанија од државата за снабдување со електрична енергија, и за тоа го знаевме тоа предходно. Така да, ќе се носи, ама која е цената што ќе се плати и кој е тој што ќе ја плати. Во моментов, ви кажав, ние платиме со 3 нови машини за развој. Го отворивте прашањето, под прашањето што сакам на таа тема малку повеќе да се задржам и затоа нема веднаш да би го поставам. Смилевски? Да, би запрашал јас во контекст на листата на замрзнати артикли. Малку тоа ми е нејасно. Значи, вие рековте, ве сега споменавте Мажарска, замрзнале 7 артикли. Јас како што имам информација, бидејќи соработувам доста со Србија, и од мојата фирма исто, во Србија е замрзнат само пакуваниот шеќер. Додека другиот не е. Овдека кај нас е донесено целиот шеќер. Еве, колегава кажа дека се замрзнати кај вас 200 артикли. Добро е тоа што понудата и побарувачката е сега се уште нормална. Би ве запрашал, дали ќе реагирате, ако, еве, ова што го кажа колега, снемува јунешко месо, па да делуват, или со субвенции, тоа би било најдобро. Да не се качува цената, но нешто да се направи.
дали сте спремни тоа да го направите. Јас во една изјава, бидејќи како трговец, јас сега, пример, увезувам нешто, не ми оди, може без маржа да работа. Еве цената на превозот ми се качи. Ајде, рековме, ќе проголтаме одредена количина на средства од профитот што го имаме заработено, ќе го издржиме, но не превише и нема да увезуваме тоа. Дали би делувале брзо и кои мерки би ги направиле? Еве, превозот, факт е дека ќе се качи. Цената на нафтата пак се качи. Еве, јас увезувам сировини, некои за прехранбена индустрија, денеска доби фактура 17% поскапе превозот. Значи тоа е, мора да се плати тоа. Да. Да, повели. Значи, како што и кажав, значи, станува збор за трговска мерка, која што треба да има брз резултат, брз ефект, не може да се одржува на долг рок, ќе трае до оној момент додека ќе оцениме дека состојбата може да се почне да се руши на едната или на другата страна. Меѓутоа, додека сакам да укажам на неколку работи, независно на оваа мерка што е донесена, таа не е популарна мерка, да се разбереме, посебно за компаниите, може би за потрошувачите да, меѓутоа за компаниите не. Но да не заборавиме дека владата нуди и други мерки кои што пак се во интерес на компаниите и кои што може да се подржат, односно може да се земат во предвид од страна на компаниите, посебно и во овие услови кога е криза. Значи имаме здравствена криза, имаме економска криза, имаме енергетска криза и имајќи во предвид дека е навистина сериозна вонредна ситуација, затоа и се донесе оваа мерка за замрзнување на цените. Но да не го забораваме фактот дека местната индустрија веќе пети пати поред од страна на Министерството за економија е поддржано со количини на увоз без царина, кај што царината за месото, за свинското месо особено, се многу високи. И тоа треба да биде добар импут како да се амортизира овој удар кој што колегата го кажа дека им настанува во компанијата. Второ, Министерството за економија, Фондот за иновации, Агенцијата за предприемништво и други институции во државата нудат иновативни мерки кои што де факто поимот на машини може да влезат во комплексот на тие програми. Значи, затоа велам, постојат мерки кои што де факто треба да се разработат, да се ги сознаат, да се ги проучат компаниите и да аплицираат за тие мерки, бидејќи програмите за 2022 година неодамна се донеса од страна на владата, кај да ќе бидат ако не се објавени во службен весник и токму врз основа на тоа ќе може да се осознаат, да видат каде припаѓаат. Што значи дека квотата за безцарински увоз на свинското месо, кој што исклучиво е наменето за сувомесни преработки, сувомеснати производи, се почна да носиме уште пред појавата на пандемијата, се со цел, значи, нивниот интерес, разбирајќи го нивниот интерес, дека имаат потреба да застанат на подцврсти нози. Морам да признам дека за јунешкото месо до сега не е стигнато барање во Министерството. Јас утре ќе проверам во офис дали постои такво нешто. Меѓутоа, би ги замолила доколку не постои, побрзо да го дистрибуираат до кај нас, да ги направиме анализите и да видиме дали може да се излезе во пресрет и за подршка на јунешкото место. За транспортот многу ми е жал, не е во мој ресор за да можам да отворам добро, дебата дел, и да целата таа приказна на импути меѓуто, на зголемени трошоци, така нели? Така, се тоа импут на зголемени трошоци, меѓутоа пак велам, Министерството за земјоделство има феноменални програми преку ИПРТ агенцијата, преку национални програми кои што даваат одлична подршка за земјоделскот и прехранбениот сектор. Но тоа се нели процедурални мерки за кои што треба малку време, ние сега зборуваме сега и овде и веднаш, дали да спречиме, да. И сега се во примена. Значи, кога зборуваме еве за млечната индустрија, од националната програма на Министерство за земјоделство 3,5 денари се плаќа по производство на литар млеко, кравјо млеко. 4,5 денари за овчето млеко. Значи, ако не се знаат за овие мерки, тогаш мене многу ми е жал што
ја гледаме само страната дека нивните трошоци растат, меѓутоа тие трошоци можат да се релативизираат доколку се аплицираат и за формите на мерки кои што ги нуди државата. Добро, и дали по слова можам да стекнам впечаток дека вие како бизнисмени малку не сакате да се откажете од профитите, ете, во име на таа солидарност, не разговараме не за профитите. Ние во избрателе два месеци како индустрија немаме профити. Ние работиме на нула и во загуба. Значи, ние тоа, што значи тоа за индустријата? Ние тоа и обяснуваме на владата. Ние ќе издржиме, значи, како индустријата, дека може да издржиме. Што значи нула или во загуба? Ајде, објаснете ми. Па нула или во загуба? Значи, како влагат? Еве, во индустријата, во индустријските пекарници, тие се на број од 23-4 во големи пекарници кои произведуваат од минимум 15.000 лева, па до, да кажам, до 100.000 лева дневно. Во целата индустрија загубите месечно се од 30.000 евра па до 350.000 евра, зависно од големината. Колку си поголем, поголема загубата. Колку месеци ќе издржи таа компанија со тие загуби? Месец, два, три? Значи, не разговараме, како што напоменав предходно, дека тоа загубите са, овој месец се прелеат во наредниот, па ќе покриеме. Не разговараме за енормни загуби. Јас не можам да тврдам за другите индустрии, пошто јас се представам мојата индустрија. Значи, мелничко-пекарската индустрија работи со најмали маржи. Слично и со месец. Значи, со најмали маржи. И кај нас, значи, отклонот на цените, значи, на набавката на суровините кои се качаа годинава за 70%, и кај што струјата се качи за два пати, значи за 200% или газо за 200%, ние мора да ги вградиме тие трошоци негде. Ако не ги вградиме, ние ќе пропаднеме. Јас пак сакам, значи, и стоиме на тоа. Значи, ние ја поздравуваме мерката, нели, за со замрзнување на цените за јавното добро во државата, но пак треба да имаме некаков, како да кажам, во случајот во индустрија, во пекарската индустрија има голем проблем. Значи, ние и со Министерството за економија сме во постојана комуникација, значи бараме решенија некако да се помогне таму, зашто се плашам лично, не сакам, сакам да бидам оптимиста, да не бидам песимиста, да не се случи до тотален колапс на индустријата. Може ли да се случи некои фирми, еве, така работат со загуба, престанувам со... Ако си еден месец со големи трошоци од 350.000 евра, значи декември, јануар, февруари, и си дошел на 1.000.000 евра, ќе обстане ли таа компанија? Нема да обстане. Значи, можно е да се случи дел од фирмите, пример, да го запред времено производство. Тоа ќе значи временно... Ке значи, ќе го нема производот на пазарот, како што кажа со нешкото, значи, исто е тоа. Значи, ако не можеш да ги издржиш трошоците и треба да почнеш да се задолжуваш по банки, која банка ќе те стави ти ако си во загуба? Тие истите фирми одговараат на крај на годината, треба да ги завршите пресмите, да ги представат пред банките. Како банките ќе ги гледаат на тие фирми? Како ќе ги кредитираат понатаму? Значи, ова е врзан систем. Ние не разговараме пекарска индустрија, не знам, маслодајна индустрија и така натаму. Ова е врзан систем. Се е врзано. Целата индустрија е врзана со истите проблеми. Значи, со истите зголемени трошоци и на крај ќе дојдеме до проблемите на банките. Мислам, на индустријата со банките. Што ќе добиеме до тоа? Значи, затоа кажав, проблемов е поголем. Беше посочен, требаше се седне да се изнајде добро решение, значи во заедничка комуникација индустрија со влада, со нели министерство, институции. Имаше време да се најде некое решение, па да се најде некоја, како да кажам, средна, некој баланс помеѓу индустријата и потрошувачите и владата и така натака. Сега веќе, сега колку повеќе се зголемува меркава? Уште цел месец ве чекам. Не се плашиме дека и уште еден месец има понатаму, пошто како е, нели, како го чекаме од балансот на потрошната моќ на населението. Добро, имаме уште коментари, да. Да бидеме оптимисти, дека цената на струјата ќе падне, берзите ќе паѓаат и да бидеме сретни. Ако се подпираме на тие прогнози, мислам дека некаде после јуни-јули може би ќе има некоја стабилизација, ако зборуваме само за цената на електричната енергија. Извинете, морам малку оптимиста, имам како слушав колега, бидејќи јас бев 5 години, 7 уствари председател на мелничарската индустрија, исто имавме страшни проблеми, а тогаш пропадна еднаш фирмите, се приватизира и на жал сега пак се пропаднати. Не кажувам. Значи, имаат проблем. А факт е дека државата, како никогаш до сега, оволку пари не дава на примарното производство. Јас се прашувам сега од тој аспект, дали е тоа во кој контекст добро. Кога јас бев председател на мелничарите, мислам дека имавме околу 190.000 тона пченица, сега има под 100.000, тогаш не имаше ни динар. 65.000, последните 3 години.
Значи, тоа е друга тема и... Во која што јас себе не гледам некоја логика, парите, субвенциите се зголемуваат и во земјоделството, и во примарното, и секаде, а постојано зборуваме дека домашното производство паѓа, се намалуваат домашните ресурси, се вртиме повеќе кон увоз, а увозот за нас значи одлив на нашите пари надвор. Некако вие работи некаде во приказнама нема логика. Еве, ако може, со мерката за ослободување на дел од количините на замрзнато свинско месо наменето за преработка. Мерката е почната во втората половина на 2018 година и мерката сега во моментов не е местото тука да ја спомнеме. Зошто? Мерката си ги даде своите резултати. Со тие пет примени, од 2017 беше 13 милиони килограми увозот на суоместнати производи, во 2020 е 9000. Значи, мерката и првично беше барана за да можеме, значи, тоа доаѓам до субвенциите и подршката. Ние, како групација при комората на месопреработувачи, викаме дајте на примарното производство, давајте им субвенции. Едно од предлозите за млекото е и наша подршка. Истото го викаме, дајте и на фармерите. За индустријата бараме само изедначување на условите. Првата причина зашто беше побарана, и ние сега ова мерка ја бараме и како законско решение, е за да можеме не да бараме подршка, не бараме субвенции. Ние бараме изедначување на условите за стопанисување. Што значи тоа? Србија во моментов има 52 евра киловат час, ние имаме 350. Тоа бараме изедначување. И таму има замрзнати цени. И кај нас се замрзнати. Ама они имаат 52 евра киловат час цена на струјата, ние имаме 350 евра. Тоа е тоа. Ние не бараме подршка. Ние бараме само изедначување на условите. Мерката беше побарана и предходно, затоа што ние на царината, на увозот, на замрзнатото свинско месо за преработка, платјаме од 20 до 25%. И ние го купуваме истото месо од Германија, и Србија го купува. Ама Србија на увозната царина платја 6 или 9%, не ме фаќате за збор. Затоа е таа разлика. Ама тие 20% еве подршка од државата, да, секако е подршка, ние веќе со овие покачувања што сега ги спомнуваме, веќе е анулирана на некој начин. Тоа е анулирана. Да не зборам дека во последните 2-3 години платите минимум за 20 и 30% во нашиот сектор беа пораснати. Така да ние тоа... Таа подршка не сме искористили ова што викате за профитите. Да се ослободат некои пари, може би, за инвестицијски циклус, развој, во таа смисла. Баш така. Така да сакав уште еднашка. Да, фармерите треба да добијат и што побрзо и што повеќе. Меѓутоа, од година во година сме сведоци дека да, има дека се даваат субвенции, ама не го гледаме особено за ЮНЕСКО-то. Да. Од година во година се паѓа Сточарскиот фонд. Да, кратко Смилевски, па повикувам реклами. Да. Би запрашал за субвенциите. Значи, ние како држава даваме субвенции, но дали имаме контра, еден пример ќе кажам, добро се субвенционира и сончогледот, и уште повеќе се субвенционира. Но што од тоа ако се извезе? Имаме примери кои што извезуваат во Грција, Бугарија, не знам. Значи, и ние им даваме субвенции на производители. А Благој Ѓорев, пример оваа година и минатите, дава добра цена. Покрај субвенциите, ние платиме поскапа цена од Србија, од Бугарија, кога е. Пример, ако била цената 26 денари во моментот или 25 во Србија, Благој Ѓорев го платеше 1 денар повеќе од цената. И они добиваат и субвенции, а некои и извезуваат. Субвенциите во производството се добре дојдени. Тоа е потик за компанијата да може да се што повеќе да го има во домашниот процес личното производство. Кога би се извезувало уште еден потик, бидејќи добиваме девизи. Влева се влегуваат девизи во државата. Е сега, зошто таа математика, како што велите, тоа е веќе
на компанијата која што во другите држави е многу тешко тоа оди. Многу ставаат сировината да изведеш, многу пречки има. Може полупроизвод. Да, да. Малку реклами, минута две и продолжуваме со емисијата. Да, продолжуваме со емисијата и за време на паузата малку поразговаравме. Ај сакам малку да инсистирам на некоја искреност и да ја расчистиме дилемата во интерес на граѓаните, бидејќи така некако и на Фејсбук ја најавив емисијата, само со едно прашање. Дали имаме, како се вели со оној речник судски основано, сомнение за страв дека може на вистина да се случи во даден момент недостиг на дел од овие производи? Малку ме загрижи изјавата на Трајчев, кој што кажа дека две големи фирми увознички на јунешко месо, мислам дека рековте, дека го запираат увозот, што веќе го добиваме и првиот сигнал дека можна е одредена дисторзија на пазарот. Јас категорично ви тврдам дека нема да се случи да имаме недостаток на храна во Република Северна Македонија. Добро. Овака. Јас би се обратил прво, ние како стопанственици сме дел од Министерството, јас како трговија во Министерството за економија, а како дел од нашата држава влада и ние сакаме да помогнеме. Некојаш може и критика да упатиме, но тоа е добронамерна. И се ставаме во функција како стопанственици да помогнеме. Факт е дека ова што и се случува на државата, јас кажав, после короната имаме корона во фирмите, која е сериозна и ние сите треба здраво да работиме на овој период да го издржиме. Така, да бидеме солидарни. Да бидеме солидарни. И тоа ми беше мене прашање, еве колега што кажа, дали ќе реагирате брзо? Тоа е битно и за граѓаните. Мислам дека добро сте направили анализата, имаме верба во вас, само да делувате и побрзо. Сакам, ме засега мелничарството, ништо на колега не се одговори они што имаат проблеми. Во тој дел да се насочиме, бидејќи за мене лебот е најбитен. И тој е замрзнат. И тој е замрзнат. Другите пекарски производи се слободни на пазарот. Само лебот е замрзнат. Само има еден проблем, многу е генерализиран лебот. Само, се извинувам, лебови од дали, 100 денари па до 20 денари. Пак идеме, листата на замрзнати лебови. Значи, како што знам, во Србија е основниот замрзнат леб. Само основниот, значи, тој го одговори како социјална категорија. Да. Бел леб, не сечен, тој е замрзнат. Сите други лебови се ослободени, нека нас е генерализирано. И интегрални лебови, и, не знам, здрави лебови, се се замрзнати сите лебови. И тоа создава проблем во индустријата, значи, да изнајдат начин некако да ги нивелираат, нели, загубите кон тој, кон овој, и да најдат некоја средина, како што е со месото. Значи, исто генерализирано, месото е замрзнато. Цело месо и целоместното, се е замрзнато. Да, да, значи, државата треба да изнајде, Министерството за економија, владата, да изнајде, значи, социјална категорија на производи, значи, тој леп, тоа, и да те, како да кажам, да ни даде обврска дека тоа ние мора да го пласираме на пазарот и да биде таа цена, и нормално, ако има проблеми, да изнајде решение, а генерализирано, само ни прави штети на компаниите, друго, тоа е тоа. Добро. Смилевски, да не ми избегнувате од прашањето дали постои опасност да немаме шеќер и да немаме масло за јадење? Она масло стандардно, тоа што го користиме, нели? Па, сегашниве цени на перзиве и ние имаме сировини, искрен сум, имаме количини, не треба да бидат загрижени, но како ќе оди понатаму, ние немаме за до септември, до кога е реколтата, немаме до тогаш обезбедено. Во преговори сме да обезбедиме до тоа, што се уште не сме договориле. За цената на шекерот ви кажав, стварно солидарно ни дадоа некоја количина, имаме. Ме страмене не смееме да правиме и паники дека имаме роба, бидејќи секоја паника е лоша. Ке почнат утре да ни бараат повеќе и повеќе, а трупаат залихи. Напротив, не е намерата тоа, да расчистиме, но нема ни бегање од дилемата дека може би тоа постои како опасност, доколку и во март седнеме овде и разговараме дека продолжува мерката за замрзнавање на цените. Во таа смисла барам искреност, Трајчев.
Па да, значи, ја мислам нема потреба да, да за паника, нема место за паника, меѓутоа сега од поглед на месото зависи за кој вид на месо. За она што имаме домашна примарна база пред се за свинското, мислам дека можеме се уште да дури сега, бидејќи и сезоната е таква, ќе се јават и вишоци, така да нема простор. За другите видови на месо зависи од возниците, зависи од тие компании, така да, пак ќе речам, ова не е само наш проблем. Јас сабајлев во еден хрватски портал, само насловот ќе го прочитам, вика нов удар. Истина е, месото во март поскапува за 30%. Или тоа, или нема да има кој да го произведува. Да, го отприлика, наслов, да. Тука, отприлика тука некаде одговорот. Е одговорот. 30%, цели 30%. Да, имам, го чувам тоа прашање последно, што откако ќе се одмрзнат цените, дали ќе доживееме може би некој ценовен пик и шок повторно? Треба да реагираат стоковите резерви или се уште може би не е време? Па, видете, ние дадовме многу предлози. Дали владата има пари, нема пари да субвенционира, пошто, нели, како што кажа, нашата индустрија е најкритична. Не цел, значи, зборам, пекарската индустрија е најкритична. Да. И дадовме такви предлози, значи, ако нема, може да обезбеди стокови резерви, да ги пушти да се сомеле брашно, па тоа брашно, нели, ко Србите да го обезбеди за пекарниците со таа субвенционирана цена, како, нели, би се стабилизирала некоја цена, и како не би дошло до несакани, нели, кратења на снабдување на пазарот. Иначе залихите во пекарството се движат од околу 30 дена, нели, не имаат тие количини што ги трошат, не имаат толку и простори да складираат. Се надевам дека ќе се измени нешто, дали ќе се намали електричната енергија или гасот, не верувам, се гледа ситуација каква е. Моментално цените на околните цени, регионални и светските цени се држат на некое стабилно ниво, малце се подкачуваат, малце се намалуваат и на житните култури, како и на брашното. И сега за сега сме тука. Проблемот е енергенсите и електричната енергија. Како импути во како импути во тоа. Се надевам дека, сакам да бидам оптимиста, дека ќе обстанат компаниите. Во рамки на Сдруженијето имате некоја информација дека некои од фирмите веќе се соочуваат може би со намалено производство на леп, конкретно прашувам? Па, бака, не случајно ве прашувам. Се случува да веќе, пошто овие два месеци нели, изменуваат и очекуваа они дека ќе се ослободи мерката, па ќе можеше малце да се релатизира, нели, да кажат некоја цена, негде да намалат, значи да направат некој баланс. И, но сега, еве, значи, од утре продолжувам мерката. Пак ќе кажам, се надевам дека ќе продолжа да напроизведуваат и да го снабдеват пазарот. Со полн капацитет. Така, ќе видим. И сега доаѓаме до она прашање. Мерката, дали на 1. март или 15. секако еден ден ќе мора да заврши. Кога се замрзнаа цените, главно коментарите беа, јас сум искрена, ги замрзнаа, владата ги замрзна цените, откако бизнисот предходно ги зголеми цените. Например, зејтинот 70 кусур динари беше, па дојде до некој 93, па тука му се позиција и тогаш владата ја замрзна цената. Ги пренесувам коментарите на граѓаните, меѓу кои ние сите секојдневно пазариме, нели, во маркетите. Тоа беа критиките упатени на адреса на владата, дека сепак со тој потек во даден момент вие го заштитивте бизнисот, бидејќи цените веќе отидоа нагоре. Но тоа е веќе минато, ги имаме тие цени. Ќе заврши мерката. Дали може би повторно ќе се соочиме со нешто го велат бизнисмените? Ако речеме под предпоставка дека цената на електричната енергија значајно нема да се промени, дури може да оди нагоре, не знаеме никој. На гасот еве значајно се зголеми, нафтата еве денеска исто така поскапе, нафтените деривати надминаа 80 динари, не знам кога последен пат биле со таа цена. Минималната плата може меѓувреме ќе се направи притисок, ќе се зголеми на 18.000. Зборуваме суровините, раст на увозните суровини за преработка и ќе дојде моментот кога владата ќе мора да ја укине замрзнатата цена, бизнисот ќе ги одврзе вратите и ќе си направи на своја пресметка, ајде сега да видиме што ќе правиме со крајните цени. И што ќе ни се случи тогаш? Така е, се што може да ни се случи, но да веруваме врз основа на сегашните
состојби што се следат со берзанските цени, каде што за клучните производи на производите кои што се замрзнати, цените им се замрзнати, се стабилни, не растат, не се движат нагоре. Тоа е состојбата нели со пченицата, тоа е состојбата со суровото масло, со шекерот, не? Месото отприлика тука се движи, не? Сега она што го најавува во Хрватска за нас е малку непознаница дека тоа ќе биде така. Второ, подршката на домашното производство треба исто да придонесе и да веруваме дека цената на струјата, на гасот и таа дека ќе се стабилизира. И ние точно е тоа дека ја замрзнавме цената во услови кога тој период, пикот на цената на струјата на берзата беше веќе отидена доста нагоре. Сега е доста падната во однос на тогаш. Така да, да веруваме дека во овој период што ни престои, дека пополека ќе се стабилизираат сите овие берзански цени, домашното производство исто ќе ги даде своите резултати, пополека ќе се стабилизира и цената на електричната енергија, за да не дојде до пореметување на пазарот со нови цени. Меѓутоа, пак ќе велам, се е можно. Се е можно. Ајде од бизнисот коментар, веројатно и вие ги правите анализите интерно и веројатно дека еве не е само цената на шекерот, на пример и на брашното, туку овие други импути што постојано еве ги зборевме, тие дека ќе бидат некоја детерминанта за цената на крајниот производ. Ајде бидете искрени, дали сепак има како што стојат сега работите? Спомнавте за зејтинот. Значи, Кристал имаше зголемување на цена, па ја врати назад. Бидејќи требаше да се зголеми тогаш цената на берза беше на сировото, на маслото отиде на горе и ние ја качивме. Мислам дека од пети беше. Среќи имавме што паднаа, ние имавме на залиха и среќи се врати берзата, исклучивме нови договори по немаме профит сега, али бар немаш загуби. Цената што се стабилизира на светските берзи и може да се верува дека и тоа е се ситуација, значи ваква е состојбата до септември. Така. Кога ќе почнат нови реколти, нови состојби и така да веруваме дека и цените нема да се кренат, да, значи да одат нагоре. Добро. Информација прочитав, значи владата секако работи на тоа, за фирми кои имаат голем удар од енергенсиве, дека ќе делува со субвенции, дали тоа го знаете? Прочитав тоа пред... Добро, може би тоа се неке политики и на други министерства. Дека ќе изнајдат начин како ковид мерките во 2020, дека ќе најдат на компаниите кои се на најголем удар, тамо тоа беше пред 30 на дена, дека ќе изнајдат решение некакво во владата да нешто да помогне да субвенционираат. Но ден денеска чекаме. Значи во 2020 се случи пик на зголемување поради зголемената поварувачка. Тоа цените се качија на житните култури за 30%. Тогаш владата во корона кризата нели ни ги додали оние ковид мерки со доделување на минимална плата на компаниите која го намали проблемот на компаниите, на компаниите. Но сега не имаме неколку удари, значи не разговараме само се качиле суровините на светската борза, се качила и струјата, се качила и немаме никаква помош од владата. Транспортот, зголемени цени и така натаму. Мора да изнајде некое решение. Кога веќе почнавте малишич, ајде и вие ве молам, што откако ќе се одмрзнат цените, под предпоставка во надеж сме сите дека работите малку ќе се стабилизираат и со цени на струја и на транспорт и сето тоа? Па вака, значи ако ова последна таа мерка сега што е донесена за продолжување до крајот на февруари, трае до февруари, значи тоа малце ќе ги ослободи компаниите да може да продолжат, нели, да функционираат без големи трошоци од март натака до, да кажеме, до таа промена на цената на светските берзи која се очекува да дојде после јули и август таму. Ако ја продолжат мерката, само ќе идат компаниите во загуби, што на крај ќе испадне тоа лошо сценарио што никој не го посакува. Да, тоа е за фирмите, јас зборувам за крајниот производ, еве како крајниот производ, значи никој не го посакува тоа сценарио да после мерката се качат цените да се покријат загубите. Енормно. Разбирате? Затоа, значи затоа треба се да биде избалансирано и од страна на владата, и од страна на компаниите според нивните залихи, нивните трошоци. Значи мора и владата да го слуша стопанството, значи не да генерализира, да носи мерки, значи на сите производи. Значи треба да најде некој начин. Може вие не сте доволно гласни? Не, ние сме многу гласни.
Ние нон-стоп сме во комуникација со владата, праќаме барања, предлози и тоа, но никако не ни одговара владата, знаете. Ниќи имаме избори сега, па сега имаме, не знам, ова, и се тоа се одложува и дојде до ситуација вака, сега што дојде. Што може да се случи? Па ние бевме спремни и на први сега за Јунешкото и за Пилешкото месо да има веќе корекции на цените. Меѓу 5, 10 и 15%. Толку ли е скапо Пилешкото и Јунешкото месо? Промената, зашто толку им се високи цените? Покачувањето, еве ќе ви дадам едноставен пример. Значи, покачувањето започна од втората половина на минатата година. Така да и продолжи и се уште трае со мали, да речам, повремени интервали на смирување, меѓутоа никогаш надолу. Или на исто ниво, или нагоре. И ова што викавте дека биле на ниво од први, па некој имал ќаро, тоа не е точно. Значи, еве чисто за споредба, едно кило замрзнат пилешки стек, бидејќи ние генерално највеќе од тој пилешки артикул увезуваме, пилешки гради, пилешки стек, во 6 или 7 месец беше 120 денари, во моментов е 190. Новите најави се веќе 200 денари. 200 денари кило. Пресликано тоа кај нас во некој пресликано кај нас ние на први, неве да речам, на први декември сме имале цена од 140-150. Во моментов кога ќе се ослободи, треба таа разлика од 50-60 денари во сите суоместнати пилешки производи да ја пренесеме. Само таа цена на суровината, да не зборуваме за репроматериалите, омотачите, амбалажата и струјата и енергенсите. Исто и за Јунешкото. Во 6 или 7 месец минатата година, Јунешко свежо месо, килограм, еве да не одам по-детално, беше меѓу 180 и 190 денари, во моментов е 280-290. А на 1 декември може би било 210-220. Така да, пак речам, рековте се согласувам, се може да се случи, а за сега, за 1 февруари, ние бевме спремни за корекции за Пилешкото, за Јунешкото веднаш. Така да, што по-долго одложу... За Свинското е малку по-комплексно, таму има влијание и по други фактори, значи и Европа, и Кина, и болеста во моментов, и Афричката чума, така да таму е малку по-тешко за споредба, да речам. Така да, ама да, ние што повеќе одложуваме, се плашам дека доаѓаме до 30-40%. Да. Ако сега беа меѓу 5, 10 и 15, може би за... Зависи, не, може би и ќе застане да расте цената, па може да остане на исто ниво. Ама пак ќе речам... Да, но до сегашните овие загуби во наводници што ги генерирате, до сегашните трошоци што ги имате во однос на... Тие не можете да ги преточите. Ние имаме у предвид потрошувачката моќ. Знаеме каде продаваме. Добре, ние не можеме прашањето да се изгуби па и пазарот, нели, домашен. И тој момент треба да се земе во предвид. Секогаш го имаме, не да го изгубиме пазарот од домашните потрошувачи, да не го изгубиме пазарот од увозната конкуренција. И мерката што беше е токму тоа, да одговориме на увозната конкуренција. И затоа ви го дадов податокот за намалување на увозот на суоместнати производи. И за прв пат после, да речам, од 2013-2018 година, за прв пат после 5-6 години, во 2020 имаме и извоз од 5-6, една компанија од местната индустрија, ама имаме извоз од 5-6 милиони евра. Така да... Значи, мерката што сме ја барале, сме ја оправдали. Да. Тоа не радува и затоа се ја оправдуваме таа мерка и во континуитет ја носиме. Така. Комплексни се овие теми, наметнуваат и голем број на други суштински, каде е домашното производство и каде се изгубивме сите ние во таа приказна. Жал ми е, може би, што високата политика, нели, не ни дава секојаш простор и време, но мило ми е што, еве, сите се одзвавте на поканата вечерва. Може би ова скромен придонес во целата оваа приказна, но сепак убаво е јавноста да изворно сите да ве слушне со ставовите, проценките и оценките. Ви благодарам на сите четворица. Благодариме на поканата.
Почитувани ви благодарам, тука е крајот на вечерашната емисија. Следува вечерниот дневник после ова издание. Пријатно од мене.